Донесовме многу важни и многу тешки одлуки, одлуки на компромиси, одлуки кои што мораше да бидат донесени ако сакаме државата да оди напред и ако сакаме да обезбедиме иднина за нашите следни генерации и ако сакаме нешто да оставиме во наследство на нашите деца. Сега кога Македонија е на вистински пат, на овие избори мораме да го потврдиме тој пат. Избравме кандидат за претседател на Република Северна Македонија, човек кој што не обединува сите нас, човек кој што е над партиите, човек кој што има јасна визија каде треба да се движи државата, тоа е господинот Стево Пендаровски. Сите добро го знаеме, заедно беше со нас рамо до рамо во сите битки за враќање на слободата и на демократијата. Човек кој што знае да ги обедини сите без разлика на нација, на вера, на политичка припадност. И затоа и овој момент, овие претседателски избори, влегуваат во историја и од друг аспект, што прв пат после 28 години 31 политичка партија се обединија зад еден кандидат, и македонците, и албанците, и турците, и србите, и власите, и ромите, бошњаците, египќаните, сите што живеат во Македонија, и да се гласа за просперитетот и напредокот. Ако гласаме за Стево, гласаме за сигурност на Македонија. Гласаме за стабилност на Македонија, гласаме за јасен пат каде ќе се движи државата и гласаме за наследство кое што можеме да го оставиме на нашите идни генерации. Затоа на 21-ви најмасовно да излеземе и овде, да гласаме за бројот 3, да ја пратиме пораката дека на 5 мај Стево Пендаровски ќе биде новиот претседател. Благодарам на вниманието.